Apsolutno, znači ova je reforma koja što započnala ušte pred promjenata na vlast, a koja što je vodena od strane na Evropska unija, to je upravata za javni prihodi, so cel da se dojde do predpopolneta danošna prijava. Така е во најголемиот дел од земјите во Европската унија, наместо како што беше кај нас до сега, секој граѓанин за персонален данок на доход да мора да пополни и да поднесе пријава. Сега или во Европската унија е обратно, управата ги пополнува податоците и потоа дава на потврда на граѓанинот. Промените кои што ние ги предлагаме се пред се да се обезбеди автоматски пристап на УЈП до практично до приливите на граѓаните за да можат да обезбедат пополнување на оваа даночна пријава. Дел од експертите толкува дека вистинската намера е да се даночат приходите од странство. Дали има некакви проекти за тоа? Колку данок се прикрива и дали се прикрива? Апсолутно, значи намерата не е да се даночат приходите од странство, ние веќе многу пати тоа сме го зборувале. Целта на промените е единствено да се дојде до предпополнетата даночна пријава. Вие, еве, ние во различни соопштенија тоа сме го кажувале дека приливите од странство по поглед на семејна поддршка се и таму има и други елементи, на нив не се плаќа данок, така да граѓаните треба да бидат целосно мирни и безбедни. Ова го правиме за да се подобрат услугите кои што управата за јавни приходи ги доставува на граѓаните, бидејќи една европска или модерна даночна управа не би требало да не тера да пополнуваме елементи, туку таа самата во европските земји е така, таа самата ги има податоците од граѓаните, се бара конфирмација. Јас кога сум престојувал надвор сум го правил тоа и граѓаните ќе видат дека тоа е бенефит за нив. Нема да имаат никаков страв, притисок, што пополниле и како, туку ќе биде се како што треба.